Во петок во Центарот за култура Бели Мугрево Кочани ќе биде промовирана книгата Афоризми под наслов Македонио оф Мори Мајко од авторот Марјан Ангелковски од Скопје. Промоцијата е во организација на Здружението на граѓани Афористичка репрезентација на Македонија со седиште во Кочани. Ведар по завршувањето на годишното собрание истата вечер имаме во продолжение промоција на книга. Еден од нашите автори од Скопје, еден од најмладите наши колеги афористичари правеше пролетта во Скопје и промоција на неговата книга, се договориме да направиме на истата книга промоција во Кочани, еве сега тоа ќе го направиме. Во текот на наредните месеци, верувам до крајот на годината, уште една сигурно ќе има, може би и две до три промоции. И тука некаде би се заокружили активностите на тоа поле на промоциите и јавните настави. Инаку во рамките на месецот на книгата, во текот на месец ноември, ќе биде промовирана и книгата со афоризми под наслов «Занемирен сон» од авторот Јане Атанасов.